сега веќе заврши ова една полусезона. Полека-полека ќе направим една длабока анализа. Моје први видување, прво видување, што можам да говорам само за оно од кога сум јас дојден, нечу отворено ќе кажам, дека уопште не сум задоволен ни од играта, ни од резултатите што ги постигнавме. Се работи стварно за квалитетни фудбалери, али нивниот однос кон играта, кон тренинзите немаме никакви проблеми. Значи, све е тука на едно највисоко ниво, али кога ќе дојде надпревар, не е тоа што ние го посакуваме. Што се однесува до овој преоден рок, мислам дека во договор со раководството гледаме да се појачиме во сите линии. Е сега и вие добро знаете колку може да се донесе од наше првенство квалитетни фудбалери во овој момент, тоа е големо прашање. Ова што ќе кажам може би е во штета на сите на некој начин што работиме во фудбалот, али ова го кажувам од искреност, од цел срце. Све е тоа за добробит на македонскиот фудбал. Ако ја лично се прашувам, ја во македонскиот фудбал со декрет би забранил 5 години да се игра фудбал во Македонија. Зашто ова говор? Сигурно ќе се сложите со мене да во еден во 21-виот век да одите вие праволигашки надпревар да идете да играте, да влегувате во една соблекувална каде што е минус. Одигрувате на надпревар на терен каде што е обична полјана, да не кажам. И фудбалерите онакви калливи што да се да дојдат да немаат топла вода за туширање. И за какво ние првенство говориме во Македонија? Сигурно дека ова, да не кажем на некој начин, моја критика не е само да се оправда нешто, него ова све го говорам, да не кажам, за добробит на македонскиот фудбал. А сигурно има излез и од ваква ситуација. Сите ние што работиме во македонскиот фудбал, многу ќе изгубиме со, да не кажам, со овој декрет. Али ако ништо друго, барем ние ќе бидеме жртви, зна, подолгорочно да се решат многу работи. Што значи дека во овие 5 години да се направат сите терени да бидат перфектни, да се има помошни игралишта, да се има на сите терени да имат рефлектори, да се направат тие инфраструктура соблекувални на не најголемо високо европско ниво, него на минимум европско ниво. Па тогаш можеме да говориме за македонскиот фудбал. Може би некој се надеам дека нема криво да ме свати, дека еден купатилото на еден дзинго е поголемо него ли соблекувалните што се украто. Не може мене никој да ме убеди една Шкенди, една Ренова или еден Тетекс кои играат во Тетово, дека не може да направат услови да се има топла вода или терен да се направи или да се има топла соблекувална. Не може мене никој да ме убеди дека во едно Кичево општината не може да направи соблекувални за едно нормално одвивање на преварат. Да не ги кажам соблекувални у Турново и на секој сите други места. Ова моја изјава не е атак на никој, а сигурно дека постои, не е само да се критикува, сигурно дека постои и излез од ваква работа. Ја излезот го гледам, иницијатива треба да биде од клубоите, затоа што клубоите се нивни, да не кажам собственици се, газди се и така натаму, акционери, како сакате наречите ги. Во корелација со Фудбалската федерација, во корелацијата со општината и со централната власт, мислам дека може многу да се придонесе за да се подобрат условите за играње на надпревари. Овака како што е, ја мислам дека се катастрофални услови. Немате кај да играте, немате кај да се соблечете, немате кај да се избањате. А да не кажам за некои по-големи европски норми што постојат во фудбал. Сигурно дека ова што сум го кажал, не сум измислил топла вода, сите ние го знаеме дека го има вакво. Али мора да се потенцира, затоа што со вакви услови никогаш не може македонскиот фудбал напреди. Се надевам дека овие, да не кажам на некој начин, клубови што ги спомнав, сигурно не само кај НИФ, него и кај другите клубови, дека на ниједен начин не сакам да ги подценам или да ги
набрегам, што се вика. Едноставно, јас сите ги гледам во склоп на македонскиот фудбал и за подобрување на условите во кои играме. Затоа што секогаш го потенцирам. Не е можно во цел свет фудбал да биде профитабилен само да не биде кај нас во Македонија. Значи работата тие водечки луѓе што се во фудбал дека во клубовите дека немаат никаква стратегија, ама баш никаква стратегија. Ние фиме да бидат први или купа да бае. Што ако освоиш, ако бидеш прв или купата го освоиш? Што добиваш со тоа? Нонстоп ке даваш, ке даваш, ке даваш, а ништо нема да земаш. Знаеш што, сега ќе кажа тај сад Ѓоре сега сакал на него. Ја едноставно ме мислам така и да тоа што го мислам и го кажувам и готово. Пак некому се свиѓа, некој не му се свиѓа. Нема стратегија и готово, чисто, нема стратегија, луѓето нема стратегија. Тоа се пола и више праволегачи немаат основни, основни устма. Как е пола више освен овде на градски стадион немаш никаква, никаде. Тоа се добива тоа